Значи, стартапот е и благодарна и неблагодарна. Има и благодарна и неблагодарна страна. Ако се почнува, треба да се знае, да бидеш свесен во што се пушташ. Јас не бев наивен, многу добро знаев во што се пуштам, имав одлично искуство во продажба. Не би советувал млад човек да почне со тоа или да почне сам, без некој да го поддржи во тоа. Збориме да го поддржи со перспективи, затоа што, како што рековме, за некого 100.000 се многу, за некого 100.000 се малку, али што тоа значи за вашиот бизнис и за вашата перспектива и како тоа сакате како идеја да го презентирате и каде сакате да стигнете. Значи, моментот кога ќе се сменат перспективите, размерот се смалува. Размерот се смалува и тогаш 100.000 и милион веќе можда различно се гледаат.